Интересот за читање книги во Тетовската библиотека се зголемува. Иако во денешно време многу од материјалите можат да се најдат во електронска форма, тетовци сѐ уште пројавуваат интерес за читање и позајмување. Во Националната библиотека Кочо Рацин нема доволно простор ниту за чување на книгите, ниту место за читање. Како што велат надлежните, работат на обезбедување на подобри услови за љубителите на книгата. Интересот е добар и книги има. Ние се покушаваме да бидеме у тек со новите наслови, да кажем, да бидеме у тек за интересот на читателите, што тражат тие, на пример. У вакви услови како функционираме, ние се покушаваме да бидеме у тек. Сите знаат дека во какви услови работиме, какви простории имаме, да кажеме и сега дека ние у библиотека нема ни читална, ни интернет сала, ни сала за новини, за службените весници што треба да го користат читателите. Ама ние пак излеземе на крај, тие и читателите сега имаат разбирање врз условите што го имаме. Се надеваме дека понатаму, еве, у тек е градба на театар и нова библиотека. И тоа за кратко време ќе биде изградено и најверојатно ја верувам дека ќе биде пуштено што поблизу на време пуштењето на новиот објект и тогаш ќе имаме сите услови, сите стандарди за читателите да бидат комодни у новите услови што ги има библиотека. Тетовската библиотека брои околу 150.000 наслови. Бројот на читателите се зголемува. Годинава има 4500 активни членови, а бројката на оние кои повремено ги користат услугите на библиотеката стигнува до 6000. За најуспешните библиотеката доделува годишни награди. Да користиме оваа прилика, ние ова е втора година што практикуваме, за 2016 да имаме одберени еден дел од најактивни читатели. Сите се активни, ама ние се покушаваме и за нас беше тешко да одбереме некој дел, на пример, од бројка од 30 читатели, има 10 од детски, од 20 од возрасни, да ги стимулираме, да ги наградиме за тие што цела година кружат у библиотека, дојдат у библиотека. Ние сме покушавале да ги видиме тие што повеќе дојдат и повеќе читат. Ја пак ќе се враќам поназад. Сите читат, ние сме задоволни од читателите и у петок ќе организираме награда за тие 30 најактивни читатели за 2016. Тоа ќе се одржи у малата сала на домот или театрот, како се вика, у 12 часот и ќе ги поканиме и може ќе биде отворено, може и сите што сакат да учествуваат, да дојдат да видат како се организира. И ова е, најверојатно ќе биде традиција у наша библиотека и покушаваме да ги стимулираме читателите, барем малку што можеме ние, освен тие тешките услови што ги имаме, малку да ги мотивираме читателите. За членство во библиотеката доволно е заинтересираните само да се пријават. Членството на библиотеката трае 12 месеци без разлика кога се запишани.